Добро вечер на сите. Би сакам да ви се заблагодарам во името на Brainster за присуството вечер и што дојдовте да го одбележиме овој убав ден, на кој што правиме бидејќи една година од Академијата за Data Science. Еден можеби малку сериозен milestone за Академијава, бидејќи се работи за бидејќи нели институција од прва од ваков вид во држава. И он дефинитивно е нешто на кое што сме горди како компанија и бидејќи можеме да кажеме уште едно со горе дека завршивме многу работа. Како што веќе знаете, наставот ќе ни помогне да направиме еден осврт на се што сработевме оваа година, да ги погледнеме резултатите, да ги видиме, да направиме ретроспектива на целиот процес кој што не траеше кратко, искрено. Значи почнувајќи од септември 2019 до сега, поминавме долг пат за кратко време и еве на денес да го направиме, да направиме оваа рекапитулација што ќе ни што би рекле дека ќе стане, би сакале да стане пракса за сите академии на Brainster, бидејќи ова е еден друг начин на давање платформа на студентите. Ќе почнеме со еден краток увод, би рекол, односно ќе дадеме мал осврт на тоа што правевме годинава и потоа ќе се префрлиме на презентација на студентите. Значи, еден краток рекап би изгледал вака. 2019 септември стартувавме со група 1, каде што нели, знаете како е кога почнувате нешто од почеток, секогаш е малку напнато и така натаму, но беше целта да се направи група која ќе даде сериозни резултати. Почнавме во септември, почнавме уште по посилен НЕК во 2020 со почеток на втора, трета, четврта и пета група. Значи веќе еве го ноември имаме над 120 студенти кои што се дел од Академијата за Data Science. Тоа е доста сериозен напредок за толку кратко време и за за програма од ваков тип, каде што реално мора да збориме дека имаме најмала таргет група од сите други академии во Brainster, на вистина имавме сериозен раст. Пред неколку месеци во август веќе би рекол имавме првиот бач на graduates, односно тука се студентите од првата група што ги завршија проектите, комплетираа програмата и со тоа стигнавме до оној толку баран proof of concept. Значи proof of concept, потоа се подразбира ви сепак нели кога ќе почнете нешто ново, не знаете дали функционира додека не стигнете до крај. Така да еве после 12 месеци се завршени 6 проекти, 4 завршени проекти и 2 проекти за learning партнери, по кои што можеме да кажеме дека навистина студентите ги надминаа сите очекувања, имајќи го предвид нивниот бекграунд, имајќи го предвид нивното претходно портфолио, што ни дава дефинитивно фидбек и ветер во грб дека правиме нешто како што треба. Во септември веќе го имавме и првото интернационално партнерство со компанија од Словачка IRP, која што веќе вработи 20 наши студенти. Тука веќе почна и првите вработувања. А веднаш месец подосна и веќе го лансиравме продуктот интернационално во Виена. Значи веќе имаме уште една група во Виена, каде што го беше исто така голем предизвик влегување на интернационален пазар, но го направивме тоа во еден поприлично, би рекол, агресивен метод, бидејќи го имавме методологијата, имавме голем интерес и влегувањето беше само прашање на време. Во 2021 одиме и на други пазари, така да дефинитивно брендот ќе се шири уште повеќе. Во ноември 2020, значи веќе овој месец, привршивме со уште 2 додатни проекти кои ќе бидат презентирани денес од студентите. Ова се за нашите learning партнери Magix AI и Macedonia 2025 и би ја сумирале годината на оваа година на активности со уште 7 data science курсери и буткемпови кои се одржа, 10 плюс вебинари што ги одржавме исто така од сферата на Data Science и секако гостински предавања на кои што присуствуваа нашите студенти од Академијата. Е сега, малко околу тимот. Значи, кои луѓе го направи ова и кои се одговорни за ова? Јас мене веќе гледам доста познати имиња во публика.
рекол дека скоро сите ме знаете, а сепак се представам, јас сум Иван, продукт менеджер и хед оф маркетинг на Академијата за Data Science. Вечерва тука се веројатно и повеќето од инструкторите, но овде со нас е Александар Гјучиновски, технички координатор и Student Success, и Бранкица Василева, која е одговорна исто така во делот на за experience и за нашата нова платформа за учење. Баки ни е константен сапорт на сите, бидејќи работевме на нешто што е наше и нейтивно. И Баки е овде да одговори на прашања со багови, со како се аплодираат материјали и така натаму. Но, поважно, би сакал да дадам осврт на овие луѓе овде, кои што, навистина, сме горди што се дел од тимот. Искрено знаете дека добар тим не се прави лесно. Потребно е да се најдат вистинските луѓе. Не имаме високи критериуми со кои работиме. Работиме секогаш со луѓе од индустрија, со големо искуство. И да се дојде до овој тим не беше лесно. И Гјурчин знае го овде. Но на крајот на кришната, дефинитивно тоа што го видовме, е дека програмата што е креирала овие луѓе дава резултати. Значи, да се креира програма за Data Science во Македонија, сигурно имаме многу професионалци во публика денес, кои што знаат дека не е лесно. Беше целта да се пройде оној learning curve од почеток до крај. Воопшто не е лесно, дури ги плашиме студентите на интервјуа, знаат тие што се вечера овде дека нели, не е баш лесно се влезе, но сепак, велиме дека програмата е креирана да дава резултати, а не да биде лесна. Затоа сакам да се заблагодарам на сите, на Благој, на Маријан, на Александар, Филип, Лазар, Викторија, Мартин и особено на Кирил Цветков, кој што тука со нас беше главниот ментор за завршните проекти. Она буквално ги водеше студентите за рача од почеток до крај за да ги завршат проективе, особено со ваква ефикасност како што покажа. Ама би било оте за Бошевски, за Бошевски околу делот на Македонија 2025, значи би додал голема благодарност до него, бидејќи немаше да се остварат тие проекти да не беше Бошевски поддршка комплетна како ментор на самите кандидати. Апсолутно. Извини за ова што слугаци не надениво. Не, точно е, ќе го спомнев, ама сега како ворета. Бидејќи тимот расте, како што расте операцијава, како што реков, 120 студенти, така и во 2021 влегуваме со уште позасилен тим на инструктори, бидејќи потребата е голема, како што може да видите. Понатаму би направил еден мал осврт на Learning and Hiring Partnerships програмата. Не би се задржувал многу овде, бидејќи не сакаме ли во интерес на времето да се да го трошиме времето на било што е не во врска со студентите кои што се ќе презентираат. Но во основа Brainstar се поставува како еден сериозен играч, би рекол, во таа конекција помеѓу студентите и компаниите. Бидејќи, како што кажавме, после завршување на евентов неколку дена, сите компании кои што пријавија присуство, веројат имаме над 20 пријавени компании за евентов до сега, ќе добијат документи со портфолија од студентите и кои што ги презентираат и другите студенти кои што сметаме дека се подготвени веќе да влегуваат во работни позиции како на джуниор ниво. Тука со нас е колешката Ања, која што ќе можете да контактирате за ова и ќе ви така ги сконтактирате сите компании после ивентов, за да ви ги представи можностите. А исто така ќе добиете и нашата брошура за Learning and Hiring Partnerships, каде што ќе можете да прочитате и да видите точно како оди овој процес. Како се станува Learning Partner на Академијата, што значи тоа, кои се придобивките и секако како од Learning се можете да станете и Hiring Partner. Ова е, кога би го кажал сега во контекст на студентите, ова беше за компаниите, за студентите ова е, би рекол, нашиот главен KPI на Академијата. Така, значи, едно е да дојдат студентите кај нас, но Brainstar сака да биде партнер на студентите во текот на нивната понатамошна кариера. Како што кажав, еве го Никола Настев пред нас, последна година на Академијата веќе се вработи за словачки стартап кој што работи со сериозни клиенти.
Никола е исто така еден од нашите најдобри студенти, но конкуренцијата е тука многу голема и нашата цел да им ја пружиме оваа можност на студентите останува апсолутен приоритет на академијата. Така, значи, како што кажавме, веќе и во самиот увод и на самиот вебсайт можете да прочитате. Контрибуцијата за дета сена заедницата е голем фокус, но тој што е главен приоритет се студентите и како ќе продолжа. Значи, не завршува приказната со крајот и со давање сертификатот, туку продолжуваме заедно. Затоа, Learning and Hiring Partnership програмата ќе биде уште поизразена и ќе се фокусира на не уште повеќе следната година. Е, сега, стигнавме до тоа што е зашто сме денес овде. Ова се нашите студенти, кои што можете да ги видите низ неколку презентации, серија на презентации на нашиот блог. Како што кажав, оваа година се изработија 4 завршни проекти на академијата, кои што сите им беше ментор Кирил Цетков. Сите проекти беа во делот на машинско учење. И другите два додатни проекти, како што кажав, се работеа за клиентите Magix AI и Macedonia 2025. Сите 6 проекти, студентите се овде, ќе бидат презентирани сега пред вас. И што процесот за лесната комуникација, би сакал да ве замолам да го користите четот за прашања, ќе може да ги посилате прашањата конкретно кон мене, и потоа да ја ќе ги читам и прецизирате за кого е прашањето, за да имаме по-олеснет, ми рекол, флоу. Во тој во интерес на времето, не би сакале Q&A сесиите после секоја презентација да траат повеќе од 5 до 10 минути. Затоа, слободно, отворени сме за комуникација секако, може да посилате прашања на студентите, да посилате прашања на било кој од менторите, па дури на продуктимот, и јас сум тука за одговарање ако треба. Како што кажав, веќе сме 6:15, точно сме ко сат, би рекол дека можеме да почнеме. Би му го остапил сега микрофонот на именјакот Иван Вукелик од Тим 1, од првата група, кој што работеше на неговиот тим работеше на Computer Vision модел, и ќе оставам да ви каже нешто повеќе за тоа. Иван, повеле. Само да го најдеме. Здраво на сите. Само да го споделам екранот. Здраво на сите, јас сум Иван, бев дел од првата група од Академијата за Data Science во Brainster. Накратко, значи, целото акумулирано знаење што го собравме во тие 12 месеци, како што спомна именјакот Иван, го требаше да го искористиме во проектите кои што беа дадени на во јуни, како финална фаза од Академијата. Нашиот тим доби задача која што за жал произлезе од сегашната ситуација која што уште трае, тоа е ковидот, значи пандемијата. Значи, нашата задача, значи барањето на самиот проект, беше да се изработи решение кое што ќе, односно модел кој што ќе може да се искористи, односно да се имплементира во апликација која при real time видео стриминг ќе препознава лица со маска, дали носат маска или не, и дополнително би самиот тој модел, односно самата таа апликација би препознавала дали лицето е постара личност или млада личност. Накратко, барањето имаше свој предизвик на почеток, затоа што немавме, значи, требаше од самиот почеток, значи, да направиме податочно множество, кое што ќе го искористиме за тренирање на моделот. И
така известна дискусија и истражување решивме да податочното множество да го создадеме сами затоа што самата ситуација ни дозволуваше, значи имавме шанса да можеме да создадеме слики кои што ќе бидат каде што ќе има лица со маски или без маски. Накратко за изработка на самото решение, користевме програмски јазик Python, верзија 3.7, користевме OpenCV за на крај за имплементација на самиот модел и за тренирање на модели на моделот нашиот на модел користевме Keras и TensorFlow. Самиот проект го поделивме во три фази, каде што првата фаза беше изработка на самото податочно множество, кое што, како што спомнав, податочното множество го изработивме сами со собирање, односно со сликање од телефон, од видеокепчеринг, од камери, од, значи, од сите канали можни, каде што би можело да се соберат слики. И потоа, исто тоа, податочно множество беше збогатено со модификација на тие слики, со модификација на самите тие слики, како би можеле да добиеме што подобри резултати од самото за самиот модел. На крајот податочното множество се состоеше од 2900 слики, кои што го поделивме во 4 класи, кои што ќе ги искористиме како аутпут на самиот модел, односно самата апликација, на 4 класи, каде што четирите класи се состоја од, значи, лица кои млади лица кои што носат маска, млади лица кои што не носат маска, лица постари лица кои што носат маска и постари лица кои што не носат маска. Самото тоа податочно множество, потоа кое што беше собрано, беше поделено, значи, на 80% податочно множество кое што ќе се користи за кое што беше користено за тренирање, 10% за тест и 10% за како валидациско податочно множество, каде што ќе можеме да добиеме, да го провериме, односно да направиме валидација на самиот модел, односно да добиеме процент на точност на самиот истрениран модел. Втората фаза од самиот тој модел беше една од најбитните фази, односно тренирање на самиот модел и по известно истражување, значи каков, кој алгоритм би се искористил за и кој алгоритм би се искористил за вакво барање, како би добиле најдобро решение кој би се искористило во спомнатата апликација, се решивме за deep learning алгоритм, односно да искористиме конволуциски невронски мрежи и ние искористивме методата со оглед на времето кое што го имавме за изработка на самиот проект, кој што временскиот период беше од 3 недели, се решивме да ја искористиме методата на transfer learning. Тоа е метода која што се користат Keras модели кои што се веќе истренирани на огромни податочни множества со илјадници класи како аутпут на тие податочни множества и кои што ги искористивме потоа во нашата архитектура која што изградивме за нашиот модел, да направиме наш модел кој што ќе биде прилагоден на нашиот аутпут кој што се состои од 4 класи, за да добиеме, значи, на крај модел, истрениран модел прилагоден на нашето барање и на нашето податочно множество. Тренировме повеќе, значи истражувавме и тренировме повеќе типови на Keras модели со, како што спомнав, transfer learning методата. И од тие сите модели кои што ги пробавме како најдобар точност на валидацијското и на тесното множество, го добивме exception моделот, Keras моделот,
со што финалната точност, која акюреси која што ја добивме со 100 епохи, беше 95,97% на 95,97% на точност, што е доста задоволителен резултат при на толку на помало во принцип малото множество податочно множество што го имавме ние како почетен инпут на тренирање на самиот модел. Како последна фаза од самото тренирање на моделот и да добиениот, значи краен модел, го искористевме во го имплементиравме во апликација OpenCV библиотека, каде што моделот го имплементиравме и добивме на крај резултат кој што беше доста задоволителен, односно на real-time видео стриминг нашиот модел даде доста добри резултати, каде што препознаваше, значи, лица, дали се работи за помлада личност, за постара личност, дали носи правилно маска, значи преку нос и преку уста. Накратко ќе ви покажам само и при по тренирање на самиот на самиот модел, на самиот модел, ние го проверивме на рандом избрани слики од интернет, каде што се потврди точноста на нашиот и прецизноста на нашиот модел, каде што и самите можете да видите од сликата дека доста добри резултати, односно скоро 100% резултати на различни ситуации доби сам моделот даде предикции на тие рандом избрани слики. Може и самите сега ќе ги пролистам да ги видите. Тука првата се работи за лице во профил. Се препознава дека се работи за лице што носи маска и дека е млада личност. На втората слика може да се види дека лицето е постара личност и не носи маска. Исто моделот предвидува дека не носи маска и да е постара личност. И во наредната слика исто така. Овде исто млада личност, не носи маска. Исто така интересно е тука што можеме да видиме и со друга боја на кожата на лица, исто и со не бела маска, исто ги познава. Тоа беше дел од нашето истражување, беше и да се најде начин како моделот можеме да го истренираме на различни видови на маски кои што се носат денес. Затоа што ние сепак можевме и побрзо и поголемо податочно множество да создадеме со дигитално вештачки на слики од интернет добиени, можевме да додадеме маски кои што има разни решенија кои што многу брзо се прави тоа, но целта немаше да биде прецизноста што би ја добиле на моделот, нема да биде да беше толкава, затоа што тие вештачко ставени маски беа оние класичните бели маски. Така да ние одесме кон принципот на правење на одаднашно множество со сите можни ситуации, значи носење на маски во различни бои, различни видови на маски, марами, шалови и све што би можело да го заштити човекот од COVID, од зараза. Исто така можете да видите дека и неправилно носење маска, човеков тука носи ставена му е марамата на уста, но не на нос. Самиот модел предвидува дека се работи за млада личност која што не носи маска. Тука има една мала комична ситуација каде што исто така лицето е постаро, но не носи како што треба маска, ставено е врз очите. И тоа, значи, во главном да заокружам, добивме, значи, модел с кој што е со голема точност и кој што може да се искористи во било кој видео стриминг, односно да се имплементира во real-time видео стрим апликација.
За на крај би сакал да ги поздравам тимот, да го поздравам тимот кој учествуваше во изработка на ова решение. Тоа е Теодора Живковиќ, Ангела Васовска, Димитар Михайлов и Никола Настев, и поздрав до нашиот ментор Кирил Цветков. Толку од моја страна, ви благодарам. Добро, дали имаме некое прашање за Иван или за менторите? Користите го четот слободно. Ќе почекаме малку. Ако некој од менторите сака се надоврзе нешто, може. Нема да има. Не е забрането. Така. За сега немаме прашања. Добро. И тука можам ја да се додадам. Исто така би сакал ја да се заблагодарам на колегите, на студентите кои што учествува во овој проект и за еден кратко време, три недели, успеавме заедно да го изменаджираме времето, да се придржуваме кон сите точки кои што беа зададени, значи максимална професионалност имаше од нивна страна. Прибирањето на податоци исто така имаше максимално вложен ентузијазм во нив, така да ептен, мислам, од моја страна го ценам тоа и би сакал да им се заблагодарам. Одлично. Имаме едно прашање од Владимир, кој се така наш студент, кој прашува колку време ви требаше да стигнете до финалната верзија. Значи, од почеток до крај. Може ја да го одговорам? Беше потребно. Може и да. Да, така, значи, точно три недели имавме период за од почеток, значи од нула до крај да го изработиме овој проект и самото, мислам, сите тие часови кои што беа изработени, беа временски период и самиот диаграм, Gantt chart и сите тие ствари кои што беа на распредава беа временски од три недели со пет работни дена во неделата. Така да се беше нормално, се беше као кул и едноставно со максимална вложеност со страна на студентите, со максимално ентузијастички настроеност, дојдовме до финализација до ова што студентите и дури има време да го издокументираат целото и да едноставно да направат мини презентација. Добро. Фала, Кирил, имам уште едно прашање. Дали имате, каква визија имате или идеја каде би нашол пример на овој проект? Од Црна. Дали, как ја да го одговарам или некој од... Може и ја да се включам, ако сакате. Доста дискусии имаш околу овој дел каде ќе најде пример на самиот проект. И на почеток, кога се створи она гужва по сите институции, владени институција, особено банките, првична веројатност беше дека ќе се имплементира во банки, да може луѓето кога приоѓаат на шалтер да бидат целосно заштитени и да можат правилно да носат маска. Особено оние постари лица, постарите генерации кои што баш за нив вирусот на почеток беше тоа што ще да се сеќавам беше јули месец, имаше акцент дека они се најзагрозени во самата пандемија, така да овие две институции беа најистакнати на почеток. Добро. Дали имаш некоја прашања? За Иван. Под која лиценца е заштитен? Дали може да се смета за open source? Ова исто би го преземал јас како одговор. Да, овде беше целосна дискусија и организацијата на Brainster реши да ова биде целосно open source, така да може да пристапите на крајот од самата презентација. Мислам дека бидејќи ние ќе имаме ваши мејл адреси, ќе ви доставиме линкови од GitHub на самите проекти кои што се изготвени, така дека може и целосно кодот да го видите и самото множество кој што, се извинувам, го изработија студентите. Добро. Дали се планира, дали планирате да работите понатаму на истиот проект, повторно прашува Елена. Оно што е замислено во иднина, ќе се работи исто на Computer Vision, но мислам дека самата ситуација ќе наложи да работиме на некој друг проект од компјутерска визија, така да во моментов е одговорот не.
може истиот проект да се потребе доколку некоја институција е заинтересирана, ние да продолжиме да го градиме самиот модел. Да се надоврзам, се надеваме дека нема да има потреба да го градиме. Дека ќе помине ова свист за друго поубаво ќе го искористиме. Така. Фала ти, Иван, на допомнувањето. Имам уште едно прашање. Дали нешто друго, освен тест accuracy, беше земено од предвид во изборот на модел? Според резултатите, DenseNet 169 за изброј на епохи има поголемо тест accuracy, а одран е exception. Се надавам дека го разбрав на прашање. Може би Кирил ке треба да го говори. Па јас ке кажам затоа што... Увидовме дека можда како метрики кои што беа искористени да се избере баш тој модел, беше real time video стримингот. Другите модели кои што ги користевме можда исто така дава на сликите, значи рандом избраните слики на од интернет дава исто доста високи, значи скоро 100% на точност, но тие модели дадоа малце послаби резултати на real-time video streaming и поради тоа по нашите тестирања на разни ситуации увидовме дека овој модел дава најдобри резултати во real-time. Супер, фала Коста. Добро, мислам дека може да одиме на следниот проект. Сега ќе повикам Габи и Мартина, кои што се дел од тимот кои... Опа, имам уште едно прашање од Георги Манчевски. Момент само. Ајде, Георги. Габи и Мартина може да се подготат во меѓувреме. Георги, може да го поставиш прашањето по чат. Добро, Георги вели дека работеле на софтвер за препознавање на цени и направиле свој алгоритм како и за препознавање на говор од музика. Прашањето е... Дали користите некои филтри кои ги анализираат сликите или некој директен алгоритм развивте сами? Мислам дека сакате, вака јас ке го одговорам ајде прашањето, бидејќи гледам дека колегите се на мјут. Значи, користевме некои алгоритми кои што веќе се изградени, колегите изградија мрежа, дополнително, значи, на Transfer Learning делот изградија дополнителна невронска мрежа, но не изградија целосно нов алгоритм. Океј, јас тука да се надоврзам, значи, само уште едно да каже колегата какви типови на филтри мисли. Дали мисли на филтри во смисло конволуцијски филтер, кој што, или слој кој што ќе помогне да може да невронската, мислам како делот архитектурата на невронска мрежа, или мисли на некои фиксни филтри кои што сам не знам точно на што. Видео филтри кои помагаат за заклучување. Не знам точно на што мисли колегата. И на Добре, Георги, може слободно. Да. Кира, мислам дека добро Георги ни го постави прашањето по мејл или да не контактира директно, па ќе може да поразговараме по директно за ова. Јасно, само да времето. Да објасниме 30 на секунди. Значи, поентата што направија колегите зема архитектура која што научила на еден проблем, на сосема различен од овој, која што била истренирана на сосема поинаков проблем. И таа мрежа ги зедува тежините, наставно, тие истренирани свойства,
за да ги пренесат на нивна некоја архитектура, за да може да на таа нивна архитектура, која што ќе решава всушност друг проблем, да може да земе свойство, наставно low-level features, mid-level features и high-level features, кои што се репрезентирани со решавање на некој друг проблем. И со земање на одредени свойства таа мрежа, тие успеа многу побрзо и полесно да ја изконвергират и да ја стримират нивната мрежа на сосема поинаков проблем. Така да, финалната архитектура е малце поразлична тоа што е transfer learning архитектурата, која што има земена некоја претренирана невронска мрежа, се со цел за да може да истрошат што е можно помалку ресурси за време на тренирање и самото тренирање да биде побрзо и многу полесно да научи невронската мрежа на нивниот специфичен или custom проблем кој што го има. Се надевам дека тоа би можело да одговори некој мислам дел од прашањето, ако има некој сосема, мислам ако е различно нешто или сосема друго има прашање колегата, може да ја контактира дополнително. Борец. Имам уште некој прашање, но во интерес на времето ќе продолжиме. Сега одиме со Мартина и Гави, кои што работеа на NLP chatbot, тоа веќе има завршен проект и сега ќе му стапиме на нив. Простор. Габи, може да почне. Така. Ние ќе започнеме најпрво со презентација на тимот кој го изработи читботот. Моето име е Габриела, работевме заедно и денеска ќе презентираме заедно со Мартина. Во тимот работевме со Александар, Филип и Стефан. Тоа што не поврзува се 11 месеци посветена работа на Академијата за Data Science. Изработката на читбот беше финален проект, кој го завршивме благодарение на водството на нашиот ментор Кирил Цветков, кој воедно беше и предавач на модулот за машинско учење. Ние најпрво ќе сакаме да објасниме оправданоста, односно одлуката, зошто се одлучивме за изработка на читбот. Прво, заради прашањата. Прашања, многу често и повторувачки прашања, се дел од работниот процес на сите продажни компании и на сите провайдери на услуги. Не знам дали некој вистински се запрашал која е цената на само едно прашање, кое прави прекини во работниот процес и кое прави комплетен дефокус и се покажува како убиствено за концентрацијата и за продуктивноста на вработените. Зашто сметавме дека читботот е солуција? Заради тоа што може да ги реши лесно комплексните прашања и статистики покажуваат дека може да одговори на 80% од стандардни прашања. Сега, кои се бенефитите од користење на читбот? Вработените би можеле да се фокусираат на многу покомплексни работни задачи, а ултимативно сето тоа да доведе до намалување на оперативните трошоци. Понатаму Мартина ќе продолжи со останатите придобивки од читбот пред да поминеме кон техничкото решение. Значи, во продолжение на она што Габи го објасни, би сакала накратко да ги нотираме најзначајните предности за компаниите од употреба на чедбот. Значи, како прва предност би ја спомнала можноста преку анализа на прашањата, проблемите, забелешките од клиентите, преку анализа на овие податоци, да се дојде до значајни заклучоци кои може понатаму да бидат користени за развој на правилни маркетинг стратегии, дизајнирање на производи и услови кои ќе излезат во пресрет на желбите и потребите на клиентите и потенцијалните клиенти. Понатаму, кога сме достапни за клиентот и кога можеме во најкраток можен рок да му одговориме на прашањата, тогаш тоа создава еден тип на лојалност кај клиентите. Ваквата лојалност може да се преведе во зголемена продажба, односно зголемени приходи од работењето.
Следната предност е, може би, и најзначајната предност на чатботот, односно достапност 24/7, што значи кога и клиентот да се соочи со некој проблем или има некоја нејаснотија, тоа ќе може веднаш да биде разрешено. И токму оваа карактеристика на чатботот, клиентите и интернет корисниците ја сметаат за најважна карактеристика на чатботот. Оно што мораме да го спомнеме е секако дека имплементација на чатбот во работењето на компаниите ќе значи на среден и долг рок намалување на оперативните трошоци, што се огледа преку намалување на плати за вработени или пак пренасочување на човечките ресурси во компанијата во по-креативни, по-комплексни задачи, што ќе доведе до зголемување на ефикасноста и продуктивноста. И на крајот би спомнала дека чатботот може да доведе до зголемено задоволство кај клиентите. Зошто е тоа така? Затоа што агентите за грижа на корисници, во зависност од нивното расположение во моментот, може различно да ги обслужат клиентите. Додека тоа не е случај со чатботот, каде што ние ги предефинираме одговорите и начинот на комуникација со клиентите, односно имаме конзистентен однос кон клиентите. Во продолжение на презентацијата ќе се фокусираме на чатботот што ние го развивме, неговата архитектура, резултатите кои што ги постигнавме и на крајот кратко демо од истиот. Чатботот го доби називот Рубик. Рубик е конверзацијски агент кој е базиран на машинско учење. Како е изграден Рубик? Рубик е изграден во програмски јазик Python и неговите библиотеки. Како работи? Практично на секогаш кога ќе биде поставено прашање од корисник, Рубик генерира одговор. И која беше основната цел да се изгради е да се обслужат посетителите на веб страната и на бизнис Facebook профилот на Brainstar. Последниот дел малку повеќе ќе се задржиме на структурата и на архитектурата на решението кое беше изработено од тимот. Како стартувавме? Преземавме база од 300 прашања, веќе поставени на профилот и на веб страната на Brainstar. На почеток донесовме од Лука дека е апсолутно недоволно, бидејќи за да се научи јазик се потребни голем број на податоци и затоа пристапивме кон проширување на множеството на прашања. Најпрво, секој од учесниците во тимот се стави во улога на заинтересиран за услуги на Brainstar и генерира прашања. А дополнително, веќе постоените прашања, постоичките прашања, ги диверзифициравме со потреба на синоним, односно со... Имаме некој проблем? Да. Ве слушаме, ве слушаме. А, добро, супер. Ве слушаме, супер. Така да се направи диверзификација на постоичките прашања. Која ни беше целта? Целта беше да моделот научи иста суштина при различна формулација на прашања. Дополнително пристапивме кон препроцесирање на множеството од генерирани прашања. Затоа што сметавме дека најголем дел од корисниците или посетителите ќе ги поставуваат прашањата со кирилична поддршка, затоа вградивме еден вид на декодирање на латиничните стрингови во кирилични. Ги отстранивме сите зборови без некое дополнително семантичко значење, така наречени стоп зборови, интерпункциски знаци, и прашањата беа поделени на зборови, односно токенизирани. Следниот предизвик беше веќе токенизираните прашања да се векторизираат. За таа цел искористивме
еден вид на колекција на претренирани subword embedding која е на располагање на 275 јазици, меѓу кои и македонскиот, со низина употреба, односно употреба на најголемиот расположлив вокабулар од 200.000 зборови и расположливиот вектор со најголема димензија, на крај сите прашања беа конвертирани во вектори со димензија 300. Во продолжение, нашиот тим одлучи следна фаза во развојот на моделот да биде класификација на прашањето кое што сме го добиле во една од 8-те веќе споменати класи. За да го направиме ова, пробавме и тестиравме повеќе класификациски алгоритми, како што се Random Forest, XGBoost, кои што ни дадоа точност на валидацијско множество околу 91-92%, потоа на if bias и KNN, кои ни дадоа нешто под 90% accuracy, 87-88%, и невронската мрежа даде далеку подобри резултати од се ова предходно спомнато, со accuracy високо 99,06%. Во однос на тоа како се продуцира одговорот на прашање од клиент, значи, откако прашањето ќе биде класифицирано во една од 8-те класи, со употреба на косинус симиларити, се бара најблиску прашање до она што е поставено од клиентот во рамките на класата каде што е класифицирано. Одговорот на тоа прашање се испраќа како одговор на клиентското прашање и со тоа се затвара процесот. Овде би сакале да потенцираме дека постоеше можност сето ова да се направи и без класификација на прашањето, меѓутоа прецизноста, accuracy, се намалуваше за 10% поени на бенчмарк прашањата, што значи дека сепак сме го избрале правиот пристап што прво го класифицираме прашањето, па го во рамките на таа класа бараме одговор. На следниот слайд само имаме графички приказ на ова што претходно го објаснивме со Габи. Значи, клиентското прашање представува инпут за моделот, истото се предпроцесира, како што се и предпроцесираше датасетот, се векторизира истото со употреба на word embedding, се класифицира во една од 8-те класи, со косинус симиларити се бара најблиското прашање, одговорот на тоа прашање се испраќа како одговор на клиент. Клиентското прашање. Сега може да ги погледнаме резултатите. Значи, финално, изгенерирафме дополнителни 56 прашања, кои ги искористивме како бенчмарк, за да ја тестираме прецизноста на моделот. Добивме прецизност од 91%. Како ги класифицираше моделот прашањата по соодветни академии, односно класи, е покажано во четвртата колона, покажа голема стабилност моделот, освен кај Академијата за UX-UE, каде што се случија две мискласификации и во категоријата на обшти прашања со три мискласификации. Така, и сега на крајот кратко демо како работи чатботот. Тука да потенцирам дека чатботот е имплементиран во Telegram. Имплементацијата е целосно направена од нашиот ментор Кирил. Одека мислам дека може и гостите да почнат и прашања да поставуваат. Да, да, ова е завршниот слайд на. Отворени сме за прашања.
не може се заплатени со гледање во презентацијата. Тоа е од наша страна. Ви благодариме за вниманието. Игор Димовски прашен, кој ќе ги одговара прашањата? Рубик, да, името на чатботот е Рубик. Некој друго прашање? Немаме ништо за сега. Добро. Океј, да преминуваме полека на следниот проект. Знаете дека ако имате понатаму прашања, нешто ви текне, може да ме контактирате секогаш. Отворени си менторите и јас. Океј, веќе имаме. Дали може би при изборот на соодветен модел го разгледате GPT-3 како опција? GPT-3 како опција не сакавме да го избереме затоа што први тој не е open source моментално и enterprise и не знам колку би имале моментално пристап до содржината и сите тие информации како е изграден моделот или начинот на тренирање, така да со GPT-3 користевме BERT за можност multilingual BERT за класификација на тоа да ја најдеме категоријата. Но GPT-3 и мислам тој начин на enterprise солуција ни оневозможи едноставно да го преломе како солуција. И уште едно прашање како стандардно. Нешто имаме пак некоја фонија. Колку време ви требаше? Значи таймфрейм, рамката на издаватка на проектот е со само истиот како предходниот, значи сите студенти паралелно работеа на 4 проекти, така да е исто како и предходниот, овој проект едноставно имаше ган чарт од 3 недели со 5 работни денови во секоја недела, така да истиот беше издаватен перфектно добро, мислам според тоа што го зацртавме. Беше реализирано во рамките на недели прилично едноставно ги исполнивме сите точки што ги зацртавме. Па студентите ги исполнија. Да. Добро. Мислам дека некој треба да се мјутира. Оти се слушам. Може да преидеме на следниот проект. Ивона Ристова е дел од тимот кој што работеше на проект банк маркетинг проект, кој што ќе ја оставиме сега просто да ни го презентира. Ивона, повели. Океј, здраво, здраво. Ме слушате, се надавам, да. Да. Океј, да го споделам мојот екран. Здраво на сите, јас сум Ивуна и во наредните неколку минути ќе се потрудам да го објаснам оно што го работевме заедно со мојот тим. Станува збор за банкарска класификација, односно банкарски маркетинг со социоекономски контекст. И заедно со тимот работевме неколку недели на овој проект и ги добивме резултатите кои што сега јас ќе ги прикажам. Генерално, банкарскиот датасет кој што ние го работевме и оно за што јас ќе зборувам во наредните неколку минути, на сите ни е доволно познат самиот проблем и проблематиката која што овдека се разработува, без разлика дали сме се сретнали од едната или од другата страна, односно дали сме биле клиенти на ваквите маркетинг кампањи од страна на банката или пак сме биле како вработени кои што требало да ја правиме ова маркетинг кампања. Сите знаеме точно кој ни е таргетот на крај, односно која ни е целта,
да може самата банка да има што е можно повеќе клиенти кои што би се преплатиле на, за одредената кампања која што се води во моментот и на тој начин процентот на позитивен исход да биде што е можно поголем. Овдека станува збор за детекција на потенцијални клиенти кои што би сакале да склучат договор за депонирање на средства. Односно, целта на самиот проект е да креира класификатор кој што ќе ги користи податоците и со нивна помош ќе направи некој модел кој што ќе препознава дали специфичен клиент би сакал да се предплати на долгорочен банкарски депозит или пак не. Овдека имаме два можни одговори кои што може да бидат, односно да или не, и односно имаме бинарна класификација на самиот проблем. Проблематиката која што овдека се разработува, односно податоците со кои што ние треба да ги обработуваме овдека, се во периодот од 2008 до 2010 година и станува збор за португалска банкарска институција која што ја води ова телемаркетинг кампања, ги собира сите податоци и овие податоци понатаму се достапни за дополнително истражување за да може во иднина да се знае која таргет група би требало да биде намета на некој начин, за да може ваквата процентуална, ваков процент на позитивен исход да биде што е можно поголем. Вкупно испитаници во овој временски период од 2008 до 2010 година се 47.188 повици кои што ги има датасетот и во самиот датасет за секој од овие повици, односно за секој од клиентите кои што се анализира, имаме 20 параметри. Ваквите 20 параметри кои ги спомнуваме овдека, дел од нив се на некој начин лични податоци за самиот клиент, односно година, значи возраст на самиот клиент, потоа брачен статус, дали поседува имот, тип на образование и слично. И исто така дел од параметрите кои што се чуваат за секој повик ги заведува самиот вработен во банката, односно дали самиот клиент претходно бил таргетиран, како одговорил на претходната кампања, дали исходот на претходната кампања бил позитивен или негативен и слични такви некои информации кои што всушност целиот сплет на тие параметри на крај ќе ни даде дали клиентот одговорил позитивно или негативно и како ние тие параметри може некако да ги скомбинираме за да знаеме во иднина кои клиенти би требало да ги таргетираме за да може да добиеме поголем позитивен исход на ваквите кампањи. Конкретниот датасет кој што овдека се обработува содржи параметри во кои што внатре може да има некои податоци кои што фалат. Меѓутоа, бидејќи станува збор за податоци кои што генерално се внесуваат делумно и од самиот вработен во банката, карактеристично овдека е што податоците кои што фалат можно е да бидат заменети како unknown values, односно самиот датасет да има некои вредности кои што на нас ни фалат, не ни укажуваат нешто дополнително за конкретниот таргет. Меѓутоа, тие податоци треба на некој начин да ги пополнеме. Зошто овдека го спомнувам овој факт? Тоа е бидејќи во ваквите датасети во кои што имаме лични информации, секој клиент за себе представува посебна индивидуа. Најчесто се одлучуваме ваквите податоци да не ги бришеме и сите параметри да ги чуваме, сите клиенти да ги чуваме, за да не случајно некој податок изгубиме. Затоа најдобро е ваквите податоци, каде што ни фалат некои информации за некој од клиентите, да ги пополнеме со некои статистички методи, односно со некои математички операции, за да може самиот датасет да ни биде пополнет и да ги немаме овие голем, значи овие вредности кои што на нас ни фалат како податоци. Сепак во нашиот датасет добро беше тоа што и ваквите податоци кои што фалат не беа многу, па така да не представуваше огромна разлика дали ние ќе ги избришеме или пак ќе ги пополниме. Втората карактеристика која што бих сакала да ја кажам за ваквиот датасет, која што
многу допринесува за финалната слика и за финалниот заклучок и тоа како треба да се одвиваат понатамошните анализи е типот на датасетот. Односно, овдека имаме типично небалансиран датасет, во кој што само 12% од вкупните испитаници одговориле позитивно на нашата кампања, а 88% од испитаниците одговориле негативно на кампањата. Така што ние имаме многу малку податоци за тоа како се однесуваат нашите клиенти кои што одговараат позитивно. Значи, генерално, голем број на клиенти кои што ги имаме одговараат негативно на ваквите прашања. И сепак во машинското учење постои при анализа на вакви податоци, при анализа на небалансирани дата сети, како да се справиме со овој проблем. И тоа се нарекува Synthetic Minority Oversampling техник, која што ние искористивме овдека, на тој начин што минорната класа, односно класата која што има многу помалку податоци, само се дуплира и од небалансиран добиваме балансиран датасет. На тој начин, значи, ја го решаваме првиот проблем со кој што се соочуваме, односно небалансираност на датасетот. Втор момент, кој што овдека исто така е значителен за да се напомене, е старосната граница, односно старостата група. Најчесто ние сметаме дека клиентите кои што имаат од 30 до 40, до 40 до 50 години би требало да бидат таргет група и тие се луѓе кои што може би сакале да штедат, треба да ги најчесто да ги бараме за ваквите кампањи и најчесто тие се таргет групата во овие телемаркетинг кампањи и тоа според датасетот и според анализите кои што ние ги правевме се укажува дека е неточно. Односно, најчесто луѓето и клиентите кои што имаат под 30 години и оние кои што имаат над 60 години, најмалку се таргетирани од страна на банката, а најчесто тие одговараат позитивно. Овдека дојде до момент да напоменеме психолошкиот момент кој што се појавува во ваквите датасети. Значи, кога станува збор за клиенти, кога имаме, да кажеме, личности кои што се анализираат, не треба да ги анализираме само податоците, туку треба да го анализираме и другиот домен, односно како тие се однесуваат, односно каков е психолошкиот момент на самите клиенти. Друг исто така момент кој што е вреден овдека да се потенцира е време трајањето на повикот. Ако време трајањето на повикот е многу кратко, значи ако трае 5-10 секунди, најчесто клиентот би одговорил негативно. Ако време трајањето на повикот е повеќе од една минута, тогаш многу ни доаѓа природно дека клиентот би можел да одговори позитивно. И тоа овдека со овој боксплот и сакаме да го покажеме дека доколку време трајањето на повикот е поголемо, најчесто клиентот би одговорил позитивно на нашето прашање. Дополнителен момент кој што е вреден овдека да се спомне е едукацијата, односно дали поседува нашиот клиент куќа, каков тип на образование има, исто така и брачниот статус. Овие три параметри некако ни доаѓа дека треба да имаат некое влијание во нашиот крајен заклучок, меѓутоа вредностите и анализата покажува дека само засебно секој од овие параметри, бидејќи овие податоци овека се нормализирани кои што ги гледаме, не може да ни дадат некое насочување дали би клиентот би дал позитивен или негативен исход на нашето прашање. Што сакам да кажам дека доколку ако не ги комбинираме овие параметри, ние не може да добиеме некој дополнителен импут само од тоа дали каков е типот на образование, дали клиентот поседува куќа или не, значи тоа не ни наведува на крајниот исход од овие параметри, не може тоа да го дознаеме. Исто така кон психолошкиот момент, овдека имаме уште еден график кој што тоа го потенцира, односно во наследниот график е прикажан колкав е процентот на повици и колку од клиентите одговориле позитивно на повиците во текот на месеците. Во шестиот и седмиот месец, луѓето најчесто, значи во овој период се спремаат за некои
да кажем, вложување во летни одмори или пак во 11-12 месец спремаат кон зимски одмори, кон новогодишни празници и слично. И во тој период најчесто најмногу се врши таа телемаркетинг кампања, меѓутоа најчесто то нашите клиенти одговараат негативно, односно ни даваат негативен исход на нашите прашања, дали сакаат да штедат или не. Тие, значи, не го прифаќаат нашата понуда како банка и во тој случај, значи, овдека доаѓаме до момент дека стратегијата која што ја имаме може би е погрешна. Значи, треба да се промени стратегијата, односно во моментите кога луѓето сакаат да вложат за некои други работи, како што се годишни одмори, не би требало да се таргетираат, односно да се вршат овие повеци, туку дека овие повеци треба да се вршат во некои месеци кои што луѓето не размислуваат толку многу за буџетирање во некои други насоки, како што се 9 и 10 месец, каде што најмалку се контактираат нашите клиенти, а најчесто одговараат позитивно на нашата кампања. И откако ќе направиме оваа анализа за тоа што всушност ние имаме во нашиот податочен датасет, можеме да преидеме кон анализирање, односно на дефинирање на моделите, кои што може да го формираат нашиот класификатор и доаѓаме до имплементација на моделите. Заедно со тимот изработивме 13 модели, односно анализиравме 13 модели. Сите овие модели, параметрите се тюнирани со Hyperparameter Tuning за со цел да може да ги добиеме да го извадиме најдоброто од моделите и како што беше и очекувано, Extreme Gradient Boosting и исто така Random Forest се наоѓаат некаде на топ на нашата листа. И овие се моделите кои што ние всушност ги искористивме како финален модел за презентација на нашиот класификатор. Сите овие модели, начинот на имплементација, како тие се тюнирани, кои параметри се земени за секој од нив, се наоѓа на GitHub профилот и секако слободно може секој да го посети, да даде некоја забелешка или пак некоја дополнително прашање ако има околу моделите. Исто така и визуализациите кои што предходно ги прикажав, сите тие се наоѓаат овде. Тоа што предходно го спомнавме со моделите, исто така е прикажано и со оваа слика, односно со Area Under the Curve, кој што исто така не го потврдува на размислувањето дека Extreme Gradient Boosting и Random Forest се моделите кои што треба ние да ги анализираме и кои што ни даваат најдобри резултати. Ја имаме овдека прикажано и класификацијскиот репорт, односно како тој балансиран датасет кој што на крај го добивме, ни ги дава нашите резултати, accuracy кој што овдека е постигнан до 0,93. И важно да се напомени овдека е дека истражувањата кои што се правени на оваа тема, а ги има доста, тие се пред неколку години, односно пред 4-5 години, и тогаш е имплементирано со Support Vector Machine, кој што резултатите се 0,98, што укажува тоа дека самите модели се надоградуваат, имаме внесување на нови модели, нови техники, така што таргет, целта на нас ни беше да го постигнеме овој резултат или да добиеме нешто подобар резултат, со тоа што кога го добивме овој резултат, ние бевме задоволни, секако дека постои можност за подобрување на самиот резултат, меѓутоа, веќе објавените резултати кои што истражување кои што се правени на оваа тема ги задоволуваат и нашите перформанси се задоволени. Сето ова што го кажав, да може да го погледнете и тоа е тоа од мене. Доколку имате некои прашања, повелете. Фала, Ивона. Сега е, да, време ако имаме прашања, може и поставите повторно кон Ивона или кон Кирил. Веќе имаме. Како се заштитени личните податоци? Дали апликацијата е GDPR усогласена? Така, моментално приберените податоци се податоци кои што подлежат на лиценца,
И тие воопшто не се податоци кои што моментално би биле вие загрижени дека може да бидат земени од вас или нешто слично. Значи, податочно множество кое што е земено под лиценца во која што се согласени самите корисници дека податоците може да се обрадат. Добро. Дали имаме некое друго прашање? Очекам го уште малку, во многу време може да се подготува следниот тим. Кои други инсайтс ги донесовте со анализата? Дали сите беа презентирани? Како се прават колс? Што се влијае на одлуката? Прашува Коста. Тоа може Ивона да го одговори, да го сака. Пошто таа беше тим лидерот кој што беше инволвирана со сите меѓу истражувања кои што се прават. Да. Вака, значи самите параметри кои што ние ги анализиравме за сите клиенти, овие кои што ги имаме, значи карактеристично е дека да се напомене дека секој од параметрите не може да ни даде некој инсайт дополнителен, меѓутоа со комбинација на параметрите, односно образование, дали поседува куќа, дали поседува претходно кредити или слично, тие се тие параметри кои што на нас на крај ни даваат исход, односно ни укажуваат во која насока нашиот клиент би можел да се однесува. Што е она што може да го добиеме е доколку ги анализираме само клиентите кои што одговориле позитивно на кампањата и доколку ги анализираме кои параметри се карактеристични за овие клиенти, може во иднина најдобро е стратегијата на компанијата да биде да ги анализира само клиентите кои што имаат одредени карактеристични параметри со цел да може да добиеме поголем позитивен исход на кампањата, ако тоа е прашањето. Дали сте го понудили или планирате да го понудите решението на некоја банка во Македонија? Ако ова јас би го преземал како одговор, во моментов не го решението го немаме понудено на некоја банка, но како што спомнав и на почеток, бидејќи Brainster одлучио овие да бидат транспарентни проекти се поставени на Git, ние на крајот од самата презентација ќе ги споделиме овие GitHub профили каде што ќе може да ги разгледате самите проекти. И било која заинтересирана странка, доколку има одлучност од нивна страна да превзема некој од овие чекори, ние со задоволство би им го предали. Одлично. Коста е задоволен од одговорот. Кој одлучува за транспарентноста на проектите? Самата организација на Brainster, значи менеджментот на Brainster, заедно со тимот на Data Science, одлуката е да бидат open source. Добро. Океј, мислам дека може полека да преоѓаме на следниот тим. Океј, само јас за крај би сакала да се заблагодарам на тимот, мислам на Марија, Доне, Јасмина и Риста и секако на Кирил за ова што е сработено да изгледа така како што е. Фала на сите. Фала на тебе, Ивона. Сега продолжуваме со следниот тим кој што работеше. Тука имаме две решенија за еден ист проект. Односно, ќе му препуштам збор на Димитри, Јасмина и Марија, кои што ќе го понудат првото решение за Business Intelligence проектот. Здраво, јас сум Јасмина. За разлика од проектите кои ги видовме досега, нашиот проект е Business Intelligence и работевме на Country Dashboard за Македонија 2025. Прво да се представиме ние како тим. Нашиот тим го сочинуваат Марија, Димитри и јас, Јасмина. Ние тројцата сме студенти на втората група од Data Science Академијата и немаме претходно искуство во Business Intelligence проекти.
А сите тројца доаѓаме со потполно различни бекграунди, како образовни, така и професионални. Нашиот клиент, како што спомнав, е Македонија 2025, која е организација која се занимава, која работи во партнерство со бизнис секторот, образовни и владини институции со цел да ја промовира, да промовира одржлив економски развој на земјата. Оно што беше поставено како барање од нашиот клиент е нивниот постоечки дашборд, кој изгледаше прилика вака како што гледате на слајдот, да биде надграден. Меѓутоа, податоците кои тука се представени се за Македонија за последните 3 години со делта од претходните 2 таргети и ранки. Оно, како што спомнав, оно што бараше е дашбордот да биде задржен, барем во некоја форма, да биде надграден, сите 15 индикатори да бидат представени, да се употребуваат 18 сорсеви од каде што се влечат податоците, но при тоа да биде динамичен, лесен за употреба, интерактивен и визуално поатрактивен, визуално поатрактивен од оно што го гледаме во моментов. Ние се водевме од овие цели и начела и креиравме интерактивен, информативен, лесен за употреба дашборд и подобрен секако. Во овој процес на работа на проектот, ние почнавме јасно од прибирање на податоци од релевантните извори. Потоа следуваше анализа на податоците, кои се релевантни, кои треба да ги потребиме во кај временски период, креирање на дата моделот, потоа направивме калкулации кои беа потребни за да се извлечат индикаторите, бидејќи оригиналните податоци не ги добиваме во форма како што Македонија 2025 ги презентира. Осмислихме дизајнот, па потоа следува многу очекувани и неочекувани чекори и на крај завршивме со го добивме финалниот продукт. Нашиот финален продукт, како што споменав, по барањето на клиентот, го има дашбордот, меѓутоа е изменет дашборд, и како предност е тоа што е достапен на 34 европски јазици. Има информации за 19 европски земји кои што Македонија 2025 ги употребува во нивните пресметки и споредби. Периодот го зголемивме на 10 години. Лесно може да се адаптира и да се прават анализи на различни земји и различен временски период. Визуелно можат да се видат таргетите и да се евалуираат, да се споредат земјите меѓу себе и се обидовме дизајнот да го задржиме и да го прилагодиме на моменталниот изглед на вебсајтот на Македонија 2025. Практичното решение на нашиот проект ќе го видите сега од ќе го презентира Димитри. Добро вечер на сите и од мене. Сад, со оглед на тоа што нашето решение сепак BI е повизуелно, нема задржуваме многу на техничкиот дел. Инспирацијата за дизајнот ни беше сајтот на организацијата Македонија 2025, бидејќи сметавме дека тоа е најсоодветно решение, кое многу лесно се вклопува во нивната естетика, што резултираше во прост, интуитивен и флет дизајн. Еден од главните хайлайтс, како што каже Јасмина, на нашиот дешборд е тоа што е потполно функционален на 34 европски јазика, што ќе можеме да приметиме. А тоа го прави нашето решение достапно за прилично широка публика. Сега, за разлика од предходно прикажаниот приказ, кој што го видовте на слайдот, во нашиот дешборд корисниците можат да бираат приказ на сите 19 држави. Тие 19 држави беа предходно определени од клиентот, но по желба ние многу лесно можеме да го модификуваме моделот, да прикажува и повеќе. Друга разлика е тоа што може да се бираат повеќе години за приказ наместо постоечките 3. Сите пресметки се направени автоматски, кога ќе се одберат други опции, дали во година или во држава. Во нашиот модел, како што рековме, имаме информации за последните 10 години, но за жал не во сите извори има целосни податоци за сите држави за сите години, што и јасно го опишуваме во самиот дешборд. Во исто време, кога нови податоци стануваат достапни на изворите, така и дешбордот автоматски се апдейтира.
Са податоците се земени од многу различни извори, како Евростат, Светска банка, Светскиот економски форум и други, како што рековме дека имаме повеќе. А морам да кажам дека беше мал предизвик да се унифицираат и преточат во употребливи информации податоците и секако можноста да го направиме дешбордот на 34 јазика, тоа беше прилично сложно. А податоците кои служат како индикатори за економски раст се поделени во две категории, клучни индикатори во економски раст и овозможувачи на економскиот раст, кој што убаво ќе ги објаснеме малку понатаму. Сега покрив вредноста на самите индикатори, прикажуваме и нивната разлика во однос на минатата година, како и рангот на прикажаната држава за предпоследната избрана година. А покрај нив, ние можеме да ги забележиме и долгорочните цели кон кои секоја држава се стреми и секако кратко објаснување за секој индикатор. Објаснувањата, линковите до изворите, подетална анализа, сега ќе ни прикаже Марија. Хвала, Димитри. Тоа што сакавме дополнително да го покажаме и проанализираме со ова бизнес интелигенс решение е за овие два сета на индикатори, односно клучните, главните индикатори за економски раст и growth enablers или индикатори овозможувачи на раст. И да направиме малку подетална анализа за нивното движење низ текот на годините, дополнително компаративна анализа, односно споредба помеѓу државите, 19 држави што ги спомнавме дека ги имаме во датасетот. Споредба за тоа како се движеле овие индикатори со текот на одреден временски период. И сето тоа визуелно да го представиме. Менито кое што го гледате од десната страна од мейн дешбордот не носи токму кон таа анализа. Првиот дел се однесува на клучните индикатори за економски раст. Сите тие се истите што се и на мейн дешборд, меѓутоа тука се покажани визуелно. Начално е сличното мени, односно секако постои можност да се избере конкретната држава за која што би сакале да ги видиме овие индикатори и конкретен временски период за кој што би сакале да видиме одредени анализи. Анализата е поделена на два дела, односно првиот дел се однесува на конкретна вредност на индикаторот на последната анализирана година, во случајот е 2019, меѓутоа нели во зависност од изборот на читателот може да се смени, и споредба со таргетите. Како што спомнавме предходно, Македонија 2025 имаат поставено одредени долгорочни таргети за тоа каде би сакале да стигнат одредени индикатори. И тука сакавме да представиме споредба на тие посакувани индикатори со тоа што е постигнато во последната година или досега. Вториот дел од анализата, како што спомнавме, вклучува анализа на овие на поединечните индикатори за одреден временски период, односно по години, што се случувало и како се движеле. Поради тоа што не за сите читатели или посетувачи на страната би било можеби веднаш јасно кој индикатор што покажува, сакавме дополнително да направиме и посебно поле, односно место каде што ќе можат да прочитаат и повеќе детали за конкретен индикатор. Малку подетално објаснување, начинот на пресметка и секако линк до главниот дата сорс, односно линкот од каде што и Македонија 2025 и ние ги користиме податоците. Спомнав дека пробавме да направиме и компаративна анализа, односно анализа за движењето на соодветните индикатори помеѓу држави. Можеме да пристапиме од предходното поле, дополнително до тука може да пристапиме секако и од главната страна, односно од мейн дешборд. Секако опциите остануваат исти за годините, дополнително постои можност да се избере, односно да се избере компаративна анализа Македонија во споредба со Номију, односно земји кои што не се членки на Европската унија, и Македонија во споредба со земји кои што се членки во Европската унија, по конкретно тука се земјите од Западен Балкан. Односно се направи компаративна анализа помеѓу групи на земје. Дополнително секако постои можност, доколку некој сака да навлезе малку подетално и да се изанализира, односно поединечно, да се селектираат конкретни држави за кои што сакаме да видиме одредено движење на некој индикатор.
Начално индикаторите се тие што ги гледате и тие кои што првично ги анализираме цело време, односно ова се клучните индикатори за економски раст и нивното движење низ текот на годините. Секако доколку некој би сакал да види малку подетално, односно да, да го види самиот конкретен индикатор, би можело тоа да се зумира каде што ќе може подетално да се види самото движење. Јас би се вратила на почетната страна, од каде што може да пристапиме повторно до анализата на овозможувачите, односно вториот сет на индикатори, Growth Enablers или овозможувачи за економски раст. Начално анализата е иста, како клучните индикатори, со тоа што тука се повеќе на број. Дополнително да имаме можност за избор на земја, година, споредба со таргетите и нормално да го видиме движењето низ текот на годините. Информативниот дел, односно ова е делот кој што објаснува, односно дава малку повеќе детали за тоа кој индикатор, како се пресметува, што представува и секако линк до главниот дата сорс. Од тука, со ова мени, може да пристапиме и до country comparison, односно до компаративната анализа, која што имаме направено за различните земји. Секако, нели, и тука останува можност да се селектира земјата која што е посакувана и која што сакаме у моментот да изанализираме и да се направи споредбена анализа. Ова е првиот сет на овозможувачите за на раст и развој. Ова е вториот сет на податоци. Начално, да, ги вклучуваат истите индикатори со тоа што за различен индикатор се потребени различни визуализации во зависност од потребите. Идејата беше тука да направиме бизнес интелигенс решение кое што на некој начин ќе одговори на проблематиката за која што расправа Македонија 2025. Од друга страна, ќе го испочитува принципот на динамика. Тоа значи дека во наредниот период овие податоци, влечејќи од главните извори, би требале самите да се апдейтираат, се динамични. А дополнително е лесно за користење и овозможува пристап на некој кој што сака првично да види некои податоци, па дури за читатели или корисници кои што сакаат да направат малку подетални анализи. Начално тоа е тоа што сакавме да го представиме, доколку имате некои прашања, повелете. Мислам дека е добро да преминеме на второто решение, па потоа да направиме еден Q&A за двата тима. Верам дека е така по-логично, затоа би им остапиле сега место на Александар Анастасов и Филип Арсеновски. И Александар Клашниновски. Тука. И Александар Клашниновски, само Ева. Александр, извини. Добро вечер и од нас. Се надам добро се случа. Може малку погласно, Александр, мислам дека. Се надевам добро се случа сега. Да? Се е по-добро. Да, добро. Исто и нашиот тим, исто така составено три члена, Филип Арсеновски, Александр Клаштиновски и јас, Александр Анастасов, работевме на истава задача на истиот овој проект, односно изработка на дашборд за Македонија 2025. Со тоа што нели задачата главна беше оној од сетот на податоци кој што тие го доставија во собрани од повеќе од различни извори, од повеќе не знам страни или релевантни фактори собрани во Excel файлови и од оној дашборд кој што веќе го имаат како постоечки на нивната веб страна, од сето тоа да се направи еден нов видоизменет нов дашборд кој што во суштина, нели, секако ќе ги содржи, како што напомена и предходно колегите, ќе ги содржи сите податоци кои што тие ги сметаат за потребни, односно поделба на 15 индикатори во две групи, поделба на 19 држави со кои што, односно нашата држава плюс 18 други со кои што се споредуваме, поделени и тие во две групи,
податоци за 3 години наназад, разлика од последната година со предпоследната ранкинг помеѓу овие peer countries, како што се нарекуваат, и таргет, и докаде сме, дали е остварен таргетот или дали не е. Така да, и сето ова ставено во еден единствен дашборд. Она што, како главни некои принципи и начала, ги добивме или ги зададовме при изработка уште на старт, на, при изработка на дашборд, се, нели, динамички да се повлекуваат, односно периодично да се апдейт, да се прави апдейт на некој автоматизиран начин на сите податоци кои што се прибираат, да се прави тоа во континуитет, да биде целосно тој автоматизиран процес, да биде интерактивен дашбордот, односно не само што автоматски ги влече податоците, туку и оној визуелен приказ кој што ќе го даваме, да има возможност на корисниците не само оние индикатори кои што ние како првични почетни подесувања би ги поставиле, односно Македонија 2025 однапред ги предефинирал, туку да можат и корисниците сами да си прават селекција, дали по основ на друг контекст, дали за други држави, да прават други споредби и така натаму, се она што тие сметаат дека би им било корисно за нивна анализа, и да биде user-friendly, односно визуелниот дизайн да нуди некаков едноставен пристап, визуелно интересен пристап, кој што ќе го задржи вниманието на корисниците. На почеток или при изработка на овој дашборд, неколку главни предизвици со кои што моравме да ги надминеме. Повеќе различни извори до кои што треба да пристапиме за да ги повлечеме податоците, различен тип на податоци, од некои индикатори, кај некои индикатори податоците се прави апдейт на годишно ниво, кај некои на 2 години, кај еден индикатор дури на 3 години се прави апдейт. А понатаму различен тип на пресметки, некаде е доволно само да се преземат податоците такви какви што се, некаде се потребни пресметки, не знам, процент на пораст некаде е потребно, некаде е потребно 5 годишен просек, некаде е потребно да се визуализира ранкинг, да речеме како нашата држава на светско ниво по однос на тој одреден индикатор или индекс стои, и понатаму од тоа да се прават анализи и така натаму. Така што прилично да речеме захтевно барање, и сето тоа да се визуализира на една страна, а при тоа наша желба беше тоа да биде малку на по-необичен и по-специфичен начин, да биде малку дашбордот карактеристичен за Македонија 2025. И сега би го покажал дашбордот. Нашето решение, првичниот излет на нашето решение е овој. Со тоа што неколку битни елементи кои што би сакал тука да ги споменам и кои што би сакал да поминеме. Централно место му даваме на овој круг, кој што е у суштина интерактивен, и кој што во средина го има ова плей копче, кој што на некој начин сметавме дека предизвикува да кликне секој корисник. Со самото кликање би влегол и подлабоко во дашбордот и би отворил повеќе можности за преглед на сите податоци кои што ги имаме прикажано. А од она што би сакал тука да го издвојам, најпрво би почнал јас од ова About копче, каде што тука даваме не само каде што објаснета целта на дашбордот, туку и се содржани сите елементи на дашбордот, како се поделени државите, кои индикатори се втемелени во дашборд, како е, на кој начин се прави пресметката, понатаму копчињата тие што се наведени, кое што означува, како се поделени државите, на кои јазици е ставен превод, од кај влечеме
податоци и нешто за крај и за Македонија 2025. Исто така, доколку некој, да речеме, не може добро под предпоставка да хипотетички изборено да се снајде во овој дашборд, исто тука направивме и видео упатство, кое што многу јасно покажува кој каде треба да стисне и што тоа ќе му отвори. Така што прилично направивме повеќе патокази како секој да се снајде во овој дашборд. Исто така овие напомени кои што ги имаме, кои што даваат многу кратко, јасно и концизно објаснување што и како треба да направи, нели, корисникот. На кратко, да речем, ова поле дава приказ за државата, односно за кого се однесуваат податоците. Првото ниво на овој дашборд, односно првата страна, исклучиво дава податоци за Македонија. Понатаму како навлегуваме во следните нивоа, таму веќе нудиме и други можности, кои што ќе ги видиме малку подоцна. Исто така даваме можност каде што сите податоци може да ги прикажеме, да речеме на еден визуелен начин. Со тоа што ние нудиме, ние ги имаме податоците за секој индикатор од годината од која почнале да се прикажуваат. Со тоа што тука во овој наш дашборд одлучивме да прикажуваме податоци од 2000-та година до up to date, нели? Секако постои можност доколку еден ден Македонија 2025 одлучи да дава и постари податоци, со два клика тоа можеме да го овозможиме. Значи, освен поединечно тука кај што ќе може да се види секој од индикаторите, ако некој смета дека би му било корисно, може дури да прави споредба помеѓу два и три или повеќе индикатори. Како опција ние го нудиме, дали тоа има одреден бенефит или не, тоа корисникот оставаме сам да се одлучи. И истите податоци на малку поинаков начин, значи сите 15 индикатори прикажани во табеларен приказ, на некој можеби и овој начин на прикажување на податоците би му бил корисен. Како што може да видите, тука е направена јасна поделба. Од левата страна се key indicators, од десна страна се growth enablers. За 3 години, како што е, нели, побарано, треба да се прикажат податоците, со тоа што јасно овие црвени, зелени, жолти фигури, триаголници покажуваат дали од предходната година има пораст или намалување и така натаму. Тука се издвоени од овие key indicators се издвоени најдобриот по ранкинг за последната година и најслабиот. Истото е и од десната страна, најдобриот и најслабиот за последната година. Рековме дека овој круг е интерактивен, со тоа што при доколку ќе се кликне на полето кај што се Growth and Neighbors, од десната страна извадиме неколку онака брзи, ги нарековме, факти, кои што дават за секој од индикаторите нешто, да речеме, што би било можеби интересно. Во таа и таа година имало, не знам, било максимум вредноста за овој индикатор, во таа и таа година минимум. Исто и обратно, од другата страна, така што исто и за овие key indicators го покажуваме истото. Со тоа што конечно доаѓаме до ова плей копче, ова не носи на наредното ниво, во кое што веќе тука може да правиме и други анализи и споредби. Тука ќе препуштам на колегата Филип Арсеновски да продолжи со и да ви го објасни ова ниво од дашборд. Благодарам, Александар. Добро вечер и од мене до сите. Чека беше спомна Александар, целта беше да се приближат податоците и нивниот приказ до самиот корисник, за да возможен поедноставено користење на дашбордот, и за таа цел се трудевме да го лесниме корисничкото искуство. Тоа го направивме на начин што десната страна на дашбордот стои упатство за негово користење. Под него се кодовите за самите индикатори. Исто така, како и на првата страна, имаме и видео, значи, кај копчето, и кај што го упатува на кој начин да ја користи дашбордот корисникот. Од левата страна се многи од државите кои ги споредуваме, тие се поделени во две групи, подгрупи фактички, структурални peer countries или врсници кои спаѓаат земјите од Западен Балкан, меѓу кои и Македонија, и аспиративни земји кои се фактички членки на Европската Унија. Тука би напоменал дека главниот фокус на самиот дашборд останува кругот, кој беше и на првата страна,
го гледаме во средина и преку него фактички функционираме и го одбираме индикаторот кој ни е од интерес. Кај сите, при тоа кај сите индикатори, начинот на кој што се прикажуваат и визуализираат, податоците е ист, со тоа што вредностите во полинијата се менуваат врз база на индикаторот кој што сме го одбрале. Со тоа може се види при селекција на одреден индикатор каква промена настана на самиот интерфейс. Исто така имаме опција, например, подредна селекција под круго да бираме за година која што сакаме да ни покаже податоци. Значи, овие ни кажува за последните 3 години, тоа динамички се мена, моментално 2017, 2018 и 2019. На 1 јануари 2021 ќе бидат 2018, 2019 и 2020. На левата страна ни ги дава податоците, како што спомнав, за државите, и доколку направиме хавер на самите бар чартови, ни дават информации за секоја држава, некои подетални. Дека од десната страна имаме податоци за Македонија, значи за таа годината што сме одбрале, значи кога што се таргет, вредност, ранкинг, изворот, кај што земат, дали кој е статусот реализацијата на таргетот, како и вредностите за последните 10 години. И за така би напоменал, значи во средина може да видите едно плей копче вака што е малце засидено и доколку го кликнеме на него ќе не однесе на малце подетален увид на податоците за самиот селектиран индикатор. На таа страна, значи горе е лево, значи може да го видиме повторно изначало, значи тоа е повторно видео помош на некој начин за корисникот како да се служи со овој дашборд. И се наѓа едно мени копче, кое доколку го кликнеме, ни излага дополнителни икони, кои што секој има своје значење. Значи, првата е да не однесе на почетната страна, подоцна имаме филтер, кај што може да бираме година, за кои држави сакаме да селектираме, извор, доколку имаме, зашто за некој индикатор имаме и за повеќе извори. Понатаму, може да одбереме друг индикатор да разгледуваме, може да се вратиме на претходната страна, може изворите да ги прикажеме кои што се. Имаме детален опис на, да, во источен се Евростат и Максат може да избелечеме податоци, имаме детален опис на индикаторот кој што се истражува, значи што означува, и доле имаме информации за Македонија 2025 и пристап до нивните социјални мрежи. Сега, доколку одбереме некој индикатор, значи на третата икона, кој не знам е GDP што е. Може покрај овие мени што ги објаснува сега, имаме и дополнителни копчиња на две визуализации што ги гледаме. И значи може да ни покажуваат различни податоци, фактички да направиме податоци за Македонија назад годините споредба со други држави, најголеми падови растови или ранкингот како се одвива. Од десната страна имаме и со други функционалности, значи може да ги разгледуваме како се движеле низ годиневе сите држави кои се предмет на интереси и што имале вредности, како напредувале, или да направиме споредба меѓу различни параметри како влијат за секоја држава поединечно. Потоа имаме мапа со податоци, на крај имаме една сублимација од податоци и тие се фактички се однесуваат за Македонија, кај што ги има поголем, значи, број на податоци кои може би некого би го интересирале. И доколку сакаме се вратиме на почетната страна, само треба да кликнеме на иконата со која што се гледа, и тоа е на фактички начинот на кој што функционира овој дашборд. И самата примена би сакал да остам, да му дам збор на Александар Клашниновски да објасни самата примена која е на овој дашборд. Здраво, фала Филип и Александар. Значи, како што спомена и првата група, Македонија 2025 е меѓународен think tank, кој што е составен од нашите најуспешни иселеници, како Майк Зафировски, Джон Бито Сениор, кои што почувствувале дека имаат потреба да вратат нешто на државата од која што дошли или од која што потекнуваат. И ради тоа, значи, по Македонија 2025 работи на многу проекти. Еден од тие проекти е и овај дашборд или матрица, кај што они ја направија не само внатрешно, туку користа искуства на други држави со слични карактеристики ко Македонија, и искористи експертиза на експерти од McKinsey, која што е најголемата консултантска компанија во светот,
за да може да се следи нашиот раст и да се споредува земјите кои што беа и да се споредува со други земји. Земјите кои што беа вклучени, не се случајно вклучени, значи првата група се земји од Западен Балкан, кои што генерално ние се мериме и можеме да се споредуваме со, а втората земји, втората група на земји се земји од Нова Европа, односно новите членки на Европска Унија, кои што се вклучени таму, бидејќи они се на некој ниво на кое што ние би сакале да стигнеме во, во некоја блиска иднина. Која е бизнес логиката и која би било употребата на овај дашборд? Значи, овај дашборд може да помогне на владени представници, може да помогне на економски тинк-тенкови невладени организации од Македонија, на студенти од економски факултети, секој кој што е заинтересиран за, за анализирање, следење на, на растот на македонската економија и на економиите од регионот, како и од Нова Европа, така наречена Нова Европа, меѓународни организации, Светска банка, МММ, значи Европска Унија, ова е, е, би била алатка која што мислам дека во моментот не постои во Македонија, која што ги дава сите овие индикатори сумирани на едно место со преглед од 20 години, така да секој кој што би бил заинтересиран би можел да ги искористи овие индикатори. Се разбира, Македонија 2025 ќе одлучи како да ги објави, на кого даде, кој дел од нив да даде пристап, и може да се користат за истражување, за правење политики во однос на економски политики, во и политики во однос на поддржување на економскиот раст, така да ние сметаме дека ќе биде на огромна помош и огромна до, добра нова алатка, не, не само за Македонија 2025, туку и за сите овие стейкхолдери кои што ги набројав. Би сакал да ви заблагодарам на, на вниманието, благодарение од име на Александар, на Филип и од моје име, и ако имате какви било прашања, остануваме на ваше располагање. Фала. Одлично, момци, фала на вас. Тука мислам дека може да дадат осврт и менторите, со нас и Александар Бошевски, кој што може го поканувам, ако сака се вклучи во дискусијата слободно. И Александар Грчиновски тука секако може да дополнат нешто, ако има нешто се дополни. И само една реченица овде би додал. Ова ќе иде во јавност, значи за скоро време, бидејќи сега се на самит, Македонија 2025 има светски самит. По завршувањето на самитот, некој од овие две решенија ќе бидат објавени во јавност. Така да ќе може и самите да поиграте со овие кликови што ги покажа колегите. Слободно поставувајте прашање. За било кој од двата тима. Дали може да добиеме повеќе детали за процесот на прибирање и соодветност агрегирање на податоците од релевантните дата сорсови? Како го изведате сето тоа и со кои предизвици се соочивте по пат? Дали се однесува за тим 1 или 2, или ајде конкретно, бидејќи двата тимова би го одговорила. Изворите, значи, се користени директно од неколку сорсови, како што кажа колегите, од Светска банка, од доста релевантни финансиски институти. Мислам дека они имаа преку 7-18 дата бази, од каде што црпеа извори на податоци. Истите тие податоци беше договорено во склад со Македонија 2025 да бидат динамички поставени, значи со секој нов податок они што ќе се вчита во нивна база, директно да биде рефреширано и вршенијата на самите колеги кои што презентираа. Имаме коментар дека некој е одушевен и секоја чест за двата тима. Веќе имате комплименти. Некое друго прашање, дали имаме коментар? Кои алатки се користени при изработката на дешбордовите? Така, како што забележавте, само работата работавме само во Power BI.
Тоа е лаката што работиме на академијата. Да. Да. Во ред. Дали може полека да пројаме кај Филип? Филип, дали ми е спремен? Да, јас го гледам веќе. Филип, може да го приклучиме со тон? Сега. Не се слушаме во моментот, Филип. Мислам дека имаме некој... Се уште, не? Не можеме да чуем. Дали сега се слушаме? Сега е супер. Окей. Повели, Филип. Здраво на сите. Јас сум Филип. Вечерва ќе презентирам за Time-series forecasting на дата од македонската берза на акции. Само да споделам екран. Проектот е изработен под менторство на доктор Евтим од Универзитетот ФЕЙТ, како дел од 4-неделна програма за посветена целосно на time series analysis. Проектот, значи како што кажав, има за цел за да направи форкастинг на регресиски и класификациски модели на акции кои тргуваат на македонската берза. Во делот на регресиските модели, значи целта беше да се предвиди 7 дена однапред цената на одредена акција, а кај класификацијскиот модел имаме исто така во time span од 7 дена, одредуваме позиција како hold buy или sell. Моделот е исто така направен флексибилен за да може да предвидува било кој временски период, но одлуката за евалуирање на резултатите беше донесена врз база на 7-дневно предиктирање. Датасетот кој го добивме се состои од податоци кои имаат денови на тргување во колен период од почетокот на берзата, мислам дека е, до 25 август, тоа е период во кој работевме. И интересно е тука што имаме дата која е неконсекутивна, значи нема за секој ден, е од различен временски период, например, некоја акција почнала да тргува на берзата покасно од друга, и тоа представуваше некој проблем за решавање при дата препроцесинг, каде што мораше да се пополнат податоци со различни техники. Така да во тој дел имавме работа да генерираме структура која ќе има структура на датасет која ќе има континуиран сет на податоци кои можат да бидат користени во регресиски модели како XGBoost или Decision Tree или KNN или во LSTM и други мрежи како на пример CNN или некои други. Ова се некои податоци како денови на тргување за секоја акција кои ги измеривме. После тоа преминавме на feature engineering, каде што имаме додавање на некои фичери кои се базираат на domain knowledge од тргување и од финанси. И поголемиот дел беше фокусиран на креирање на фичери со TS Fresh, кој калкулира најразлични статистики за одреден временски период кој е одбран и ги избацува како фичери за секоја акција. Друг предизвик кој е многу интересен тука е да се структуира датата од
за да може да биде користена од регресиски модел, значи тоа подразбира структурирање на time series дата погодна за регресиски модел и погодна за за LSTM и deep и neural networks. За класификациски регресиски модел е потребно да се направат лагови на секој од фичарите и да да се додадат. Тоа за LSTM-овите од друга страна подразбира истите тие лагирани фичери да бидат направени како тридимензионални вектори за да можат да бидат процесирани од LSTM-овите. Интересното тука е дека се добиваат голем број на фичери со TS Fresh на 2500 кои потоа преку feature selection користејќи K-Best и tailor-made feature selection од TS Fresh се сведуваме од 2500 на 10 најбитни и на нив им правиме процесирање за time series. Еден од хиперпараметрите кој е тюниран тука е избирањето на временски период, колку денови ќе бидат во минатото земени за предвид и тоа битно влијае на моделот. Ние одлучивме дека после тестирање одлучивме дека 40 е добар број. Тоа го користивме за како input feature vectori во LSTM и како input features за XGBoost. Моделите, како што кажав, беа користени само XGBoost и LSTM овдека и беше направена евалуација врз база на три параметри. Тоа е РМС е како процент од денешната цена и return on investment, тоа е за регресискиот проблем, а за класификацискиот имавме само error rate metric, која се користи за classification error metric, која се користи за класификацијски модели. Фокусот пред се е на регресискиот модел, бидејќи класификацискиот модел е испадна многу потежок за решавање, бидејќи мораше да се направи алгоритм кој ќе ги дава тие hold by sell decisions. Понатака таа евалуација, евалуацијата ја направивме на крајот на 4 акции и можете да видите дека постигнавме резултати од добри резултати на прв поглед, но бидејќи се работи за time series проблем, во предност доаѓа return on equity еволуцијата и таму можеме да видиме дека нашиот модел, ако биде следен како што е дефиниран, како што прават фантните фондови, каде што дефинираат стратегија и ја пратат, можеме да видиме дека негде дава добри резултати како return on equity, тоа дава профит, а негде и покрај добриот РМС резултат, кој е 0,2% од close цената, например, во случајот на комерцијална банка, имаме РМС скоро 169 денари, а цената во периодот на тестирање се движела во околу 6800, значи тоа е некаде 2% ерор кој иако изгледа добро и на график и како резултат, ако биде тестиран според на пример правило за тестирање каде што викаме дека предиктираме седмиот ден, земаме позиција и ја држиме 7 дена додека не стигне евалуацијата после седмиот ден. Тоа значи ако денеска е вторник, го предиктираме наредниот вторник, ако ни каже да купиме, купуваме, ја чуваме позицијата до наредниот вторник, тогаш добиваме нова предикција, правиме нова позиција. И гледаме дека комерцијална банка ни дава лоши резултати и завршуваме со некој лос и покрај добри
прама се резултати. Во други случаи добивме добри резултати, како во Макпетрол, со профит од 6000 денари. Тука можевме да забележиме дека е многу битно кои правила се земаат за влегување во маркетот, за купување, продавање или одржување, и тоа значи додатна анализа, ова може да се третира како хиперпараметар кој може да биде тюниран за да се добие подобар модел во продукција ако ова се имплементира, овие анализи се имплементираат како трейдинг бот, например. Тоа е се што имам да кажам од презентацијата. Технологијата е Python, користивме XGBoost, Keras, Jupyter, можам да додадам за некој од LSTM моделите, дека користевме многу параметар тюнинг, кај што пробавме различни структури на мрежата, и испадна дека plain vanilla структура, т.е. најобичната структура, наједноставната, го решава проблемот најдобро. На крај искористивме неа. Кај XGBoost не се правеше некој параметар тюнинг, бидејќи даваше добри резултати, и не навлеговме повеќе во него. Тоа е што имам да споделам за проектот. Ако имате некој прашање, слободно кажете. Филип, веќе имаме прашања. Првото е дали шорт сел е опција во моделот? Да, short sell е земено како опција. Секако знаеме дека во Македонија не постојат маркет мейкери кои веројатно би ја направиле таа позиција, но во од база на експеримент ја земавме како short selling дека е дозволено, и негде мислам и дека имаше сигнал за short selling, еве го во овој случај, short position, и завршуваме со некој лос во овој случај. Добро. Понатаму, како се вклучени ограничувачки фактори во моделот, кои се тоа карактеристични за македонската берза? Ограничувачки фактори во смисел на... Дали може да се појасни прашањето во... Мислам дека на екстерни фактори, вероятно. Како фичери или не знам во кој контекст? Ај вака биде додека пишува прашањето колегата, овдека би додал дека екстерни фактори во ова множество не користевме, во типот на инфлација, некој бизнис релевантни фактори, туку само поаѓавме од она што ги имавме како релевантен податок од македонска берза. Колишката вели дека не се екстерни, туку се работи за инсайдер трейдинг, ниска ликвидност, забрана за со шорт селинг и слично. Не, такви експлицитно не се земени во предвид, но бидејќи користиме LSTM-и кои наоѓаат патерни во тргувањето, очекуваме дека во тој случај LSTM-от би можел да го примети тоа. Конкретен пример е, например, ако земеме дека некој има инсайдерска информација, како например Алкалоид пред другите знае некој податок што ќе го придвижи берзата, тогаш сметаме дека тој податок е веќе внесен, бидејќи цената на Алкалоид е представена како фичер за друга акција, предиктирање на цената на друга акција. Добро, и дали моделот е веќе употребен на некоја веб страна или од некоја компанија? Не. Ова ја би го одговорил. Значи, овие модели што ги градевме беа за интерни цели во соработка со компанијата Magix.ai, и конкретно овие модели останаа во нивно власништо, така да за сега само за интерни цели. Не се објавени јавно. А додека колегите што ги правеле моделите, да, ги има на нивните GitHub профили. Елена, се надавам овие одговори беа задоволителни. Дали имаме некои други прашања? Супер. Фала ти на тебе, Елена.
Некои други прашања за Филип или врска, некои коментари во врска со проектот? Немам изгледа. Овдека јас ако дозволи Иван, би земал само две-три реченици да кажам. Би го замолил Филип на кратко да направи стоп, да направам шер за една огромна благодарност кон екстерен соработник кој што го имаме во цело за нашата академија. Филип, дали може да направам шер? Окей, фала ти. Значи, се работи за Христијан Ѓурески, кој што изразуваме огромна благодарност према него, затоа што сите тие проекти кои што се реализира во делот на Machine Learning, кои што колегите ги презентира, се голема благодарност на него, бидејќи даде големо негово знаење во однос на самите проекти, како тие треба да ги изготвиме и начинот на кој што ние треба да добиеме некои огромни резултати. Христијан во моментов е доцент на факултетот на ФЕЙТ, несебично помага во сите оние идеи кои што сакаме да ги имплементираме и е делот нашиот тим како екстерен консултант. Така да голема благодарност до Христијан Ѓурески. Апсолутно, сите се надоврзуваме на ова. Христијан е многу важен играч на академијата. Мислам, ако веќе, гледам дека веќе немаме прашања, тука некаде мислам дека сме на крај. Би сакал да ви се заблагодарам уште не за вниманието. Искрено имавме многу сериозен turnout, палави на сите, поединци што се појавте денес, на сите компании кои бевте дел од овој прв Data Science Demo ден. Веројатно ќе стане, не застануваме тука. 2021 идеме појако, би рекол. Овој демо ден ќе биде, ќе остане како платформа за студентите, но ќе имаме конференции, ќе имаме семинари каде што ќе даваме збор на професионалците, како тоа што го правиме обичаено. Уште еднаш сакам се заблагодарам на целиот тим за академијата, целиот тим на Brainstar генерално, бидејќи сепак ова е еден голем колективен ефорт. Како што кажав, сите што се заинтересирани во врска со обуката, сите што генерално, би кажал најпластично, сите кои што ви треба вработување или сакате да работиме на проект, се што треба направите да ми пишете мејл на мене. Значи, толку едноставна постапката сега. Сите компании, рековме, ќе добијат портфолија од студентите што ги видовте денес и плюс некои други. И видеото од овој ивент ќе биде наскоро достапно и на YouTube за да го догледаат сите што не може веќе да бидат со нас. Уште еднаш фала за се. Имајте пријатна вечер и среќни празници наскоро, па се гледаме следната година со нови активности. Поздрав за сите. Довидување. Чао, чао.